Përshëndetje, mirë se erdhët në program, dhe që në fillim dua t'ju uroj gëzuar festën e Bajramit të Madh, e cila kaloi kryesisht e mbyllur, por njëkohësisht si kjo festë, ashtu edhe parakalimi fetar ortodoks në strug vunë në sprovë serioze shtetin, shëndetin e përgjithshëm dhe masat ndaj pandemisë. Numri më i madh me raste aktive të COVID-19 janë në Saraj, Gazibab, Çair dhe Aerodrom. Madje u raportua se 9 vetë të një familje janë prekur nga virusi dhe sërish në opinion më shumë u besohet mashtrimeve ose shpjegimeve jo serioze për sëmundjen se sa vetë seriozitetit të sëmundjes. Por pse ndodh kjo? Sa përgjegjësi ka shteti, sa përgjegjësi ka politika? Ndërkohë që numrat e viktimave janë më të larta në Maqedoni, në raport me vendet e tjera të Ballkanit, kur do të ndodh hapja, cilat janë protokollet? Gjendja e jashtëzakonshme përfundon pas disa ditësh, por a do të shpallet ajo sërish? Paralelisht me sfidat rreth COVID-19, shëndetësia në Maqedoni arriti një sukses të jashtëzakonshëm. Për herë të parë u bë transplant i zemrës, kurse nga e njëjta paciente, dhe mendoj se emri i saj duhet të përmendet këtu me plot për ulje, Emilia Dineva, u transplantuan edhe dy veshkët. U vlerësua ky një moment shumë i rëndësishëm, dhe janë të njëjtit mjek dhe të njëjtat institucione që realizuan këtë ndërhyrje, të cilat nuk besohen ose meren me rezerva kur flasin për virusin korona. Por pse ndodh kjo kontradikt? Dhe kur jemi tek kontraditat, si do të interpretohen vlerësimet e institucioneve mjekësore, kur do të japin vlerësimet e tyre rreth organizimit të zgjedhjeve, duke e marë parasysh situatën me virusin, a mund të zhvillohen ato? Për këto dhe më shumë, sot i ftuar në program është Venko Filipçe, Ministër i Shëndetësisë. Përshëndetje, mirë se erdhët, dobrodoj dëftë, gospodine ministre. Bëgodërëm në apukanat. Eve, në prajëf me mala po shiroka najava, se në ogja me vo prazicën period, neli, Bajram se ushte slavat vërnicit e muslimani, në isto taka i celata slika në situacijata, do agjat informacije i denes këtë ka može od utre da ima o labavuvanje në Amerki, Vestavat mnogu vo teshka situacija spored mnogu drugi analitičari, bideki vije i celio zdravstven sistem se bori protiv koronavirusot, no druga strana eve ima nastani koji go stavat vo rizik celoto zdravje. Keve prašam se za ova, no vo početok nešto po pozitivno može bi. Za prv pat vo Severna Makedonija se sluči transplant na srce. Вие исто така изјавивте дека е голем успех. Зошто е ова голем успех? Тоа што се случи е навистина не голем, туку историски успех. Би рекол заради тоа што трансплантација на срце и како метода во рамките на кардиохирургијата како струка, како специјалност е на врвот. Викаат кардиохирурзите, ова е круната на нашата работа. Со тоа докажавме дека имаме и капацитет, и можности, и знаење, експертиза и искуство, искуство во смисла на струката подготвувајќи се за тој чин на трансплантација. И во таа смисла сметам дека е нешто што целосно ја менува сликата за кардиохирургијата во нашата земја. Работеше тим од повеќе институции под лидерство на професорот Јовев, директорот на кардиохирургската клиника, понатаму академикот Митрев, од клиниката Жан Митрев, професорот Николич од Аджи Бадем Систина, и покажа и докажа дека кога станува збор за здравјето на пациентите се надминуваат и разликите и суетите и така натаму. И навистина сум горд што успеавме да составиме еден таков врвен тим, да без никаква компликација за време на интервенцијата се изведе во рекордно време и експлантацијата и трансплантацијата на срцето. Секако дека тоа немаше биде можно без согласноста на семејството, кое што се согласи да се донираат органите на, за жал, пациентката на која беше диагностицирана мозочна смрт. И сега со срцето практично се спаси еден живот, заради тоа што на тој пациент кој што го чекаше срцето немаше друга алтернатива за лекување. Сите други можности за лекување беа исцрпени, не беше ниту кандидат за механичко срце. И со бубрезите да се подобри квалитетот на живот на други двајца,
пациенти кои што сега после трансплантацијата нема да одат повеќе на диализа. Дали пациентите се добри сега? Сите се сега за сега добри, но ова е само еден дел од лекувањето, точно е дека најзначајниот хирурски, најтешкиот дел, меѓутоа сега има еден период во кој што е многу битно да со лекови се намали ризикот организмот да ги отфрли органите. Уште едно прашање имам во врска со овој настан, бидејќи ја отвара темата за трансплант на органи, за донирање на органи. Еве голема почит кон Емилија Динева, кон семејството Диневе. Мислите ли дека треба да има поголема информираност за донирањето на органи? Ова веќе е нешто ново. Не дека не постоело, но овој настан го стави овој момент во лупата, да кажам. Мислам дека одлично одекна во јавност, не само овој стручен дел во однос на трансплантацијата, туку и согласноста на семејството Диневи да се донираат органите. Ние на таа програма работиме повеќе време. Трансплантацијата на бубрези е нешто што се одвива и се организира во нашата земја со години наназад. Меѓутоа за програмата на срце интензивно работевме повеќе од година дена со националниот координатор доктор Мојса, благодарение на помошта на нашиот кардиохирург доктор Истевски, кој што повеќе пати изминатава година дена доаѓаше од Франкфурт и работеше со нашите кардиохирурзи, се зголеми нивото на експертиза, се имплементира протоколите, се направи национална листа на чекање на пациенти кои што имаат потреба од механичко срце или пак имаат потреба од трансплантација на срце, и го чекавме овој момент кога некој ќе се согласи да се донира срцето после дијагностицирање на мозачната смрт. Многу е битно да луѓето се свесни дека со донирање на орган практично се спасува живот. Тоа е највисок чин на алтруизам. Потребни се точно и кампањи кои што ние ги работевме во целокупниот овој изминат период. Меѓутоа, мислам дека овој акт, овој чин, ова што сега се случи изминатите пред неколку денови, практично ќе смени сликата драстично. Зашто? Заради тоа што е најдобар пример за тоа како се спасува некој живот у момент кога некој на друг пациент за жал му нема спас. И секако дека уште еднаш ќе речам голема почит за Емилија Динева, за Диневи, за семејството. Оваа тема може би по-здравствено ќе се изработи понатаму. Но на некој начин цел овој настан, кој вие го опишавте како историски, е во контрадиктност со тоа што се случува со другата здравствена ситуација во државата, со пандемијата. Истите институции, истите лекари повикуваат за мерки против коронавирусот, но има голема недоверба или на некој начин не се почитуваат. Каде е проблемот? Зошто има толкава недоверба? Еве, вие сте истиот министер, другчије ве сваќаат за трансплантацијата, а другчије, нели, има голема недоверба за коронавирусот. Кога зборуваме за тоа како одговори здравствениот систем и здравствените работници, мислам дека навистина одговорија многу брзо, одговорија на највисоко експертско стручно ниво и многу добро се справија здравствените работници со овој проблем. И во однос на раната детекција и превенцијата, и во однос на оној клинички дел, што го викаме третманот на пациенти. Ние бевме меѓу првите земји кои што ставија детекција термални камери на аеродромите. А меѓу земјите кои што сметам дека направија одлична стратегија во однос на дијагностицирањето, начинот на пристап, анализа на пациентите, идентификувањето на нивните контакти. Понатаму во клиничкиот дел, третманот на пациентите. Сето тоа во рамките на капацитетите на нашиот здравствен систем, сметам дека нашите здравствени работници одлично одговорија. Да, и мора да посет... Од една страна имаме успеси, имаме достигнувања, од друга страна недоверба кон лекарите за пандемијата. Недовербата се должи на повеќе работи, но реалната ситуација на терен е дека епидемијата е под контрола. Во ниту еден момент не дозволивме се преполнат болниците. Да ве подсетам само на сликите од Италија, некои делови во Шпанија, кај што немаше место каде да се сместат пациентите. Ние тоа го немавме овде. Во ниту еден момент и на инфективната клиника, како централна установа јавно здравствена институција кај што се сместуваат овие пациенти, не беше капацитетот пополнет за повеќе од 60-65%.
во болницата 8 септември никогаш повеќе од 5%. Значи, раната детекција со одветниот третман беше нешто што на вистина здравствените работници одлично и добро го изменаджираа. Епидемиолозите од страната на превенцијата, раната детекција и диагнозата, и клиничарите, инфектолози, интернистите кои што им помага во однос на третманот на пациентите. Еве денеска информациите викаат дека има нови случаи, 9 се од Скопје, од овие новите случаи што тогу стигна ова информација, но секако има најави дека еве утре ќе се отвараат и рестораните и границите во 1 јуни и за ова ќе ве прашам, но пред да одиме за протоколите како тоа ќе се случи, многу е битно за делот јавноста, дел од општеството наше, поготово религиозните институции, ве ставаат во многу лоша ситуација, министре. Вас и сите здравствени работници, здравствениот систем. Од друга страна, ве слушаме за мерки, кои треба, нели, сите да ги исполнат, а од друга страна има институции кои повикуваат или направија чекори тие мерки да не бидат задржени. Каде е сега реалноста со ситуацијата? Ние мора да сватиме дека сите сме во оваа борба. Дека здравствените работници не можат сами. Дека е огромен дел од одговорноста и на самите граѓани. Посебно на авторитетите во нашето општество, кои што мора да знаат за што станува збор и да повикат и да упатат апел во насока на тоа да ние сме во ситуација во која што со вирусот живеевме моментот кога се појави. Не само ние, целиот свет. Се уште живееме и ќе живееме во периодот кој што следи. И токму така, ние ги димензионираме дури нашите животи, многу обштествени процеси кои што постепено се враќаат во нормала, сега не се исти какви што беа, нема да бидат во периодот кој што доаѓа и веројатно нема да бидат се до моментот доека не дојде вакцината или се створи еден колективен имунитет. Дури и Светската здравствена организација укажува на тоа дека животот не може да биде ист како што бил порано, дека со попуштањето на рестриктивните мерки ние мораме да бидеме внимателни заради тоа што нови случаи ќе има, меѓутоа почитувајќи ги оние превентивни мерки за носење на маски, дистанца и така натаму, значено ќе намалиме трансмисијата на животот. И ние за тоа мора да бидеме свесни, вирусот е тука, не смееме да се опуштиме. Граѓаните се тие кои што со своето однесување, но и сите авторитети со своите повици, апели и така натаму, кои што на крајот на криштата ќе изберат. Дали ќе продолжиме да ги нормализираме животните процеси и ќе живееме држејќи дистанцата, носејќи ги маските, или во даден момент заради тоа што можеби ќе се зголеми бројот на случаи, тоа се очекува на есен, кога ќе се вратат во функција и школите, кога ќе се биде веќе период после повеќе месеци отворени границите, сите ќе бидат на работа, ќе имаме сезонски грип. Ние може би кидеме назад кон рестрикцији. Да. Министр, вака, секако овие мерки, мислам дека граѓаните сите ги знаат, но сега е битен момент, бидејќи вие сте министер, вие сте лекар, по професија, но сте и министер, што значи имате политичка тежина. Дали ќе сносите одговорност, бидејќи не ги убедивте овие институции да ги спроведат мерките за кои огромен дел на граѓаните ги спроведуваа? Точно е дека делот на граѓаните кои што ги почитуваат мерките, мора да се признае и да им се одеде признание, има и такви кои што сериозно ги почитуваат мерките, се загрозени од тие кои што не ги почитуваат мерките. Но ова и тука стигнуваме до сега. И тука значи и вие сте разочарани, ве пишувате статуси во Facebook, исто така и јавно го кажувате дека сте разочарани, но и сте и политичар. Каде е балансот тука? Значи не е доволно да си само разочаран. Многу е битно да во една ваква ситуација во која што секој има одговорност, што поголем број на граѓани, најдобро сите, бидат свесни дека од сите нас зависи. Од сите нас зависи во оваа ситуација и нашето индивидуално здравје, здравјето на нашите најблиски, но и колективното здравје. И ние не може да затвориме очи пред тоа. Не може да... Тој случај, што треба да се направи со овие институции, со овие луѓе, некои од нив се и политичари, коалициони партнери ваши, што еве повикувале или повикуваат различни действија од тоа што вие го кажувате. Што треба да се направи според вас? Мора да се пратат стручните мислења.
Стручното мислење потекнува од Комисијата на заразни болести. Зошто? Заради тоа што има научна издржаност, има анализа на бројки, на податоци, има компаративни некои анализи, студии со околните земји, има искуство од други земји, кои што ние сакаме да ги имплементираме и во нашата земја. И тоа се тие мислења кои што абсолютно сите треба да ги почитуваат и сите тие мерки да ги промовираат. Не може да има слободна проценка или давање на некои произволни насоки. Зашто? Заради тоа што за сите мерки, предлози, кои што до сега стигнале како препорака од Комисијата за заразни болести до Министерот за здравство и понатаму до владата, стојат бројката и науката. Дали беше единствената... Добро, дали беше погрешно, извини што ве прегинав, тоа што немаше конкретна реакција за литијата во Струга или за фактот што се отворија джамиите. Во двете случаи, тие акти беа спротивни од вашите ставови. И како министер, и како нели, други институција. Ние сме во фаза во која што мораме да научиме да живееме на поинаков начин. Заради тоа што со олабавување на сите мерки, постепено се враќаат сите активности. И колку сме самите поодговорни да ги почитуваме дистанцата и носењето на маските, толку побрзо ќе се вратиме во абсолютно сите процеси да бидат што поблиско до тоа што беа порано. Значи, во било каков собер, во било каква организација, сега има протоколи у кои што може да се отворат и како ќе работат, например, рестораните. Понатаму, како ќе функционираат едукации, курсеви, кои што се во затворени простори. Колку сме ние самите поодговорни, повеќе свесни, дека мора ги почитуваме тие мерки, толку полесно ќе функционираме заради тоа што непочитување на мерките, значи дека ќе се враќаме назад кон рестрикции. Ние тоа не сакаме да дозволиме да се случи. Ние сега веќе сме во фаза во која што здравствениот систем добро функционира и може добро да ги менаджира сите ново диагностицирани случаи. И затоа, велиме, полека може да се враќа животот до нормала, попуштаме со рестрикциите, но не сакаме да дојдеме до тоа да се преполнат болниците, нешто што го избегнавме во првиот бран. А за тоа и тоа како ни се потребни граѓаните и нивната свест, сите овие мерки да се почитуваат. Еве, ќе ве прашам и за протоколите. Мислам дека вест на денот е тоа дека најверојатно ќе има некаква отвореност од утре, но сепак, за овие протоколи ќе треба да се пазат, нели, кога ќе се отворат кафелунијата, границите и сето тоа. Затворањето, како што беше до сега, може би се контролира поедноставно. И прашањето е кога тоа не може да се контролира, значи кога не може да се контролира полицискиот час, како ќе институциите ќе контролираат дали другите мерки ќе се спроведат? Најлесно се контролира најстрогите рестрикции, а оние целосно затворени. Не се, уопште не се контролира, да, се кршеат тие мерки. Знаете, ние мора да го вратиме животот полека во нормала. Има други мерки кои што сега ги имплементираме постепено пуштање во функција на многу економски оператори и компании кои што беа затворени. Ние не можеме да ниту една земја во светот не може да живее со таква рестрикција. И тоа мора да сме свесни дека ова е една болест која што никој ниту ја очекуваше, ниту знаеше како се манифестира, ниту колку е ризичен и клиничката слика. И затоа сега до нас граѓаните, не само до нас, во сите земји во светот, секаде каде што има попуштање на рестрикциите, не се почитуваат мерките, а веќе има консензус кои се тие универзални мерки кои што мора да се почитуваат: маската, дистанцата, честото мијење на раци и дезинфекцијата. Само со тие придржување до тие три мерки ние може постепено да се враќаме во нормала. Алтернативата тоа е строга рестрикција која што никој од нас не ја посакува. Добро, ќе ве прашам за мерките, но за крај, многу е битно што ќе им кажете на вашите колеги политичари, на други челници, јавни личности, кои на некој начин се изјави, дури еве има и официјални соопштенија од партии, кои се тотално воспротивно со ова што вие го кажувате. Што ќе им кажете на нив и како ќе ги убедите, бидејќи ако овие јавни личности, политичари и другите луѓе не се убедени со мерките, не се убедени дека коронавирусот постои, како ќе ги убедиме граѓаните? Мора секој од нас да е свесен дека во оваа работа нема политика, нема политиканство, уште помалку има ситуација во која што некој може да добие политички поени. Напротив, сметам дека ако не се придржува некој до
овие мерки и при тоа укажува дека треба да се прави нешто друго, а тоа не е научно издржано, може да изгуби. Значи, имаме детални анализи, бројки, научни податоци, основа на кои што Комисијата за заразни болести, составена од врвни експерти работи, не сега, со години наназад. Таа се соочувала и со други епидемии. Ние минатата година така ја менеджиравме епидемијата на морбили. Пред повеќе години епидемијата на SARS и така натаму. Што се луѓе кои што со години работат во таа струка, имат огромно искуство, знаат да проценат, знаат да кажат, знаат кои се ризиците, знаат на кантар да измерат многу добро што може да се добие, што може да се изгуби кога некаква мерка се препорачува. Во таа смисла, мислам дека апсолутно секој треба да знае дека овде нема простор за политика и мора да се следи гласот на струката. Може ли да се направи некаква кампања со вас? Еве, во политичката сцена има повеќе лекари, вие. Па имаме заменик премиер на влада е лекар, градоначалник на Гостивар е лекар, доаѓаат од различни политички партии. Мислите ли дека заедно треба да се настапи за луѓето да се убеда дека овој вирус постои и дека уште полошо не е некаква, нема конспирација, па дури дека е нели направен во лабораторија. Мислам дека тука треба да се крши од вас како политичари ова предрасуда што постои за вирусот. Дел од Комисијата за заразни болести била во истиот состав и во времето кога министер бил Бујар Османи. Значи, тоа се нашите експерти. Ке направаме на споредба исти се хирурзите, кардиохирурзите, што ја направија трансплантацијата на срце, кои што до вчера работеа на други кардиохирушки интервенции. Арбен Таравари, министер. Сагам, значи... Да, абсолютно. Сакам да кажам, мораме да го црпиме знаењето и насоките од струката. Тука нема алтернатива во целиот свет е така. Не може да анализираме различни податоци кои што ни укажуваат и стигнуваат информации дали бил вирусот потекнал од лабораторија или и така натаму. Значи многу информации стигнуваат. Меѓутоа мерките кои што се имплементираат се врз основа на епидемиолошките карактеристики на земјата во која што се наоѓаме. И затоа секоја од земјите имаше некои генерални правила, меѓутоа и апсолутно една доза на национална здравствена политика со кој што тие мерки ги димензионираа. Така и ние направивме. Има различни овој карактеристики, демографски, културолошки разлики. Ние така ги правевме. Празници кои што доаѓа. Сите тие фактори ние ги земавме во предвид кога ги предлагавме мерките. Така да сакам да кажам дека кога е струката во прашање, тоа е консензусот на сите политичари мора да се пратат насоките од експертите. Добро, тука ќе направиме кратка пауза и ќе се вратиме во другиот дел на емисијата со мерките кои се предложија за отварање нели на кафулињата, на границите, но за кратко пас пак, да риктееми ме пјесен тијетер, чека да бееме маса, да си до дукет хапја, че пропозоат. Надични. Ја ми риктуер на програм кој втуара Штвенко Филипче, министр и Шендецис. Министре, еве малце за мерките, тоа што денеска се зборува. Емисијата се снима пред да има официјална одлука, но сепак се предлага да има поголемо отварање. Дали е ова притисок или ова мерка се прави поради фактот што не се почитуваше до сега, не се почитуваа сега мерките? Не. Ова се планирани мерки веќе по долг временски период наназад. Со оглед на тоа што добро се менеджира у здравствениот систем бројката на новозаболени, просекот на новодиагностицирани пациенти во целиот оној изминат период не надминува 6%, а ние го анализираме периодот од две изминати на недели. Токму денеска ја гледавме таа анализа на утренскиот состанок на Комисијата за заразни болести. Ние сме веќе у фаза во која што постепено животот го враќаме во нормал.
Е, што ова ќе значи сега? Еве, се зборуваше дека ќе се отварат кафулињата и рестораните, исто така границите од 1 јуни, полицискиот час, дали ќе биде уште, нели, полицискиот уште неколку дена, нели, трае во недата состојба, но што понатаму? Кои се предлози? Се дискутираше за повеќе аспекти. Прво за укинување на полицискиот час, имајќи го во предвид тоа дека идејата е да се вратат во работа и угостителските објекти, секако со тие протоколи кои што се препорачени, а тоа се на колку, на која дистанца да се масите, какво ќе биде ограничувањето на бројот на луѓе кои што може да седат на една маса и секако, имајќи го во предвид фактот дека не само ние, туку и другите земји во регионот планираат отворање на границите. Сите земји во нашиот регион, и тоа е добро, има на некој начин ист ризик од болеста. Што значи дека имаме слична епидемиолошка слика. Не треба да стравуваме дека може би од некоја земја има зголемен ризик да влезат ново заразен или обратно кај нас, од кај нас во некоја друга земја. Во таа смисла, веќе следната недела, овој веројатно период кој што треба да разговараме за отворање на границите, оваа недела е се уште рано. Ми се чини, меѓутоа, за угостителските објекти, согласно и нашите најави, согласно спремните протоколи и согласно тоа дека веќе некои други економски оператори, курсеви, автошколи и така натаму се враќаат во функција, тие би биле следни на ред. Ке се отварат ли, ке може ли да се отварат од утре кафилињата и рестораните и угостителските објекти? Сметам дека оваа недела дефинитивно ке бидат овој отворени, ке повторам со задолжително почитување на препораките. Кои се тие препораки, тие што веќе се слушнате или ќе има нови? Не, тоа се препораките, има некои мали модификации врз основа на барања на повеќе угостителски комори кои што стигна до нас, меѓутоа во принцип станува збор за одржување на дистанцата и лимитирање на бројот на луѓе кои што може да седат на еден простор. Во врска со полицискиот час, како тоа ќе функционира? Конкретно, ќе нема воопшто или само ќе се помести? Можно е да нема воопшто. Меѓутоа, еве, ќе искористам и оваа прилика да се вратам на оно што претходно го зборевме. Сето ова се еден пакет на попуштање на рестриктивните мерки, во кои што граѓаните мора да бидат свесни дека мора да се придржува до препораките пред се носењето на маската и одржувањето на дистанцата. Не сакаме да дозволиме да заради непочитување на мерките имаме еден пик повторен кој што ќе не врати назад кон рестриктивни мерки. Јас верувам дека сега граѓаните се многу свесни. Сега имаме ситуација кој што добро менеджира здравствениот систем и може да одиме кон попуштање на мерките. Точно е дека и Светската здравствена организација укажува дека ова може да значи благ пораз на број на пациенти, но ние се уште овој ние имаме навистина добро спремен здравствен систем и може да одиме со овие чекори, но огромен дел од заслугата во борбата со вирусот, како што и до сега имаше и од сега натаму ќе има, свесноста на граѓаните. Добро, ова веќе го спомнувате неколку пати, но дали ваквото отварање, а поготово и поради фактот што еве во Македонија има поголем број жртви од другите земји во регионот, можно е и луѓето нормално ако не пазат со за сите овие мерки, можно е да се вратат мерките. Вие рековте претходно дека тоа е можно, но колку тоа е реално? Мислам дека прво дозволете да искоментирам нешто околу смртноста, заради тоа што тоа многу често се среќава во на коментарите и анализите. Прво, немаме највисок леталитет во регионот. Број на починати од заразени болни лица имаат поголем од нас проценти Босна и Словенија и Грција. Меѓутоа, во нашата калкулација на смртноста сепак влегува и на сериозна бројка на почините на кои што вирусот им беше диагностициран и после овој лошиот исход. Тоа не го прави ниту една земја во светот, а ние сакавме да го направиме тоа за да бидеме свесни за вистинската епидемиолошка слика, заради тоа што и на луѓето кои што починале е битно да знаеме од што тоа се случило, за да ги заштитиме најблиските, пак им препорачаме мерки на изолација, тестирање и така натаму. И кога таа бројка ќе се извади, нашиот процент е уште помал. Па некои други земји имаат уште повеќе. Но сепак е тоа на национална
стратегија. Добро, значи ви, дека... за еве да се поясни, значи вие викате дека овој поголем број што излегува е поради фактот што се прават анализи и од како луѓето го загубиле живота. И со таа бројка леталитетот во нашата земја не е највисок во регионот, ги кажав земјите кои што имаат овој повисока смртност. Добро, за другиот дел од прашањето во смисла на тоа дека што понатаму. Овие смртноста е еден број, но дали има ризик да се врати ситуацијата, лошата ситуација, ако не се почитуваат мерките, бидејќи има тенденција мерките да не се почитуваат. Смитам... Не ја видовме, нели, да. Имаше религиозни манифестации кои воопште луѓето ги, нели, не ги пазаа мерките, па сега ќе седат едни до други во ресторани, во кафулиња. Сметам дека и покрај тоа што има некакво зголемување на бројот на новодиагностицирани пациенти, сепак ние сме во фаза во која што епидемиолошката слика е многу стабилна. Зашто? Заради тоа што сега сепак ги имаме освен овие новодиагностицирани заради непочитување на мерките и добрите ефекти од посткарантинскиот период, од карантините, од целосното затворање. Не функционираат училиштата и градинките. И тоа е еден фактор кој што влијае на стабилната епидемиолошка ситуација. Затворени се уште границите. И тоа исто така. Значи, можно е да има некакво влошување на состојбата, меѓутоа очекувањата и според Светската здравствена организација, и според разговорите кои што ги имаме со представници на околните земји, да тоа биде некаде на есен. Само така, овој прогнозирајки, ние ги димензионираме и капацитетите на нашите болници. Тогаш оптеретени со многу патници кои што биле се вратиле почетокот на школската година, сезонскиот грип, нешто што сериозно може да го оптерети нашиот здравствен систем. Значи, сега сепак и покрива ова благо зголемување на пациентите, повторно ја кажам, со директна корелација со некои настани, семени, организации и така натаму, сепак е епидемиолошката ситуација многу стабилна. Заради овие бенефити кои што ги имаме од сите тие рестриктивни мерки кои што беа до сега. Еве тука ќе дадам еден пример, 9 заболени од едно семејство. Што се случува тогаш? Какви мерки се преземаат? Ова прашање е битно и овој пример е битен бидејќи ако се отвараат рестораните, кафулињата, а ризикот постои, можно е да имаме слични такви ситуации. Тоа е исклучиво поради непочитување на мерките. Дистанцата мора се луѓето... Да, но кои се после мерките што се преземаа за тоа семејство, за тие луѓе? Значи, тотална изолација само за тие или прво, како? Прво, да се надеваме дека нема некој да има тешка клиничка слика и да почине. Пазите, 9 луѓе од едно семејство, па не да боже двајца. Значи, мора луѓето да ги почитуваат мерките. Не за джабе се дае ни тие да се држи дистанца, маски, да нема такви собери. И тоа ќе биде нашиот нов живот. Мора да ги почитуваме сите овие превентивни мерки. Се друго е ризик. И конкретно се преземаат активности во однос на изолација, изолирање на контактите од останатите луѓе во нивна непосредна близина, соодветно лекување дали домашно, дали у болница, во зависност од клиничката слика, се што е она согласно алгоритмот по кој што и до сега се постапува. Добро е, во овој контекст сакам да ве прашам и за тоа што и вие спомнавте, значи ако ќе има отварање на границите, ќе има поголема комуникација помеѓу луѓето, а од друга страна веќе има одлука за тие граѓани на Северна Република Македонија, на оваа држава, кога доаѓа тука, ако има тест направен 72 часа претходно, може да бидат во самоизолација во домашни услови. Што тоа практично значи? Дали тие луѓе имаат поголем ризик или дали е доволно временскиот период за тестот? Во еден момент имавме и се уште имаме државни карантини и како алтернатива домашна самоизолација и како мерките попуштаат и како дел од мерките веројатно нема да биде возможно да се имплементираат со отворањето на граници заради тоа што луѓето масално ќе почне да патуваат кај нас во регионот, од регионот кај нас и така натаму. Ова е една мерка која што важи за одредени групи на граѓани кој што може да добие решение за самоизолација ако има таков тест не постар од 72 часа. Но сето тоа ќе биде предмет на разговори и договори со околните земји заради тоа што многу веројатно дека ќе може слободно да се минуваат
границите без тие тестови. Зашто? Ке се вратам на оно што претходно го коментирахме, заради тоа што сите земји во регионот на некој начин имаат сличен ризик. Никој не беше поголем ризик или поголемо жариште од било кој од сосените земји, што се тумачи по бројот на по инциденцата, бројот на слободни кревети, бројот на починути, сите соседни земји се тука. На некаде многу под европскиот и многу под светскиот значи, просек. Значи, оваа мерка може да се каже дека ќе важи се додека не се отварат границите, па тогаш може да има и по, така е, по тогаш отворени, да кажам, протоколи за поминување. Ке има ли тестови во граници, како што се најавени во Грција или во други држави, кои ќе бидат спорадични или, нели, може би ќе бидат направени не редовни, него во зависност од тоа како ќе оценат луѓето во границите или институциите таму. Потреба сите центри за јавно здравје во сите градови апсолутно ќе функционираат. Меѓутоа сметам дека одлуката ќе се димензионира така да оди во насока на тоа да тестови нема да бидат потребни. Се уште разговараме со соседите, веројатно одлука ќе има во период кој што следи. Добро, спомнавте школите, факт е дека тие институции сега се затворени. Што се мисли за во септември според вас и комисијата? Дали наставата ќе биде како што ја памтиме пред коронавирусот? Веројатно ќе биде различно. Ние интензивно работиме со представници на Министерството за образование за организирање на некои процеси кои што сега треба да се одвиваат, а тоа се приемните испити. Меѓутоа, лично мислам дека не само кај нас, сега во светот едукацијата, наставата ќе се смени. Се повеќе, еве, гледаме и во светските универзитети се става акцент на онлайн програмите. Веројатно со тоа и ќе се зголеми достапноста до многу универзитетски овој програми. Многу веројатно е во светот дека едукацијата ќе поевтини, заради тоа што ќе се избегнат оние големи трошоци за сместување и така натаму. Меѓутоа, во наши рамки има овој Министерството за образование и наука веќе стратегија која што ја овој разработува во однос на протоколите како би функционирало тоа во нашите школи, ќе биде врз основа на тоа да се запази дистанцијата и веројатно да се ограничи бројот на ученици присутни во овој контекст, така да ве прашам, бидејќи има различни практики и различни школи во Македонија, има случаи каде има 40 деца во една училница, има други кои може би има помалку. Колку ќе биде оптималниот број во овие услови? Веројатно дека ќе треба да се намали за да може да има физичка дистанца од 1,5 метар и тоа ќе биде многу битно. Може би ќе треба да се работи на овој во повеќе смени, веројатно дека дел од програмите ќе треба да се спроведуваат и онлайн, меѓутоа тоа е нешто што ќе го разработи и Министерството за образование. Добро, значи сепак дистанцата ќе биде најголемиот приоритет во оваа смисла. И носењето на заштитните маски. Добро. Ќе направиме уште една пауза тука и ќе се вратиме во последниот дел од емисијата, во политичкиот дел со изборите и што ќе се случи во тој контекст. Надишни пас пак ме пиете трес здедјеве де масаве се чфар до дугат тандермерен, че атото жвилоен, на чов се куштет шандецоре лејој. Надишни пас пак. Јаме риктуер на програмот Дашо Телешикуес, кој втуар сотошт министри шандециз Венко Филип, че сигурише лајми дите сошт њофтимет че кант бајн ме лецими не масаве, поор нико осишт еде протоколет се си де чфар до дуе тандермерет на кте контекст. Гана тједер Македонија ндоде на ни фаза ку ошт ме ни чевери технике, прите те жвилоен зједија, те пикариш пјутијет кант бајн ме кте чештије. Ке разговараме сега за делот на изборите и политичкиот дел. Опишавме на некој начин кои се ризиците и каков живот ќе треба да се живе во овој период, но Македонија е во специфична ситуација, техничка влада, и еве се очекува да се одржат изборите. Според вас, господине министре, дали е можно изборите прво да се одржат? Прво мора да сме свесни дека и тоа е дел од нашиот нов начин на живот. Не сме само ние во ситуација кога треба да се организираат избори и Србија, и Хрватска, и во регионот Франција.
исто така и мора да сме свесни дека со оваа болест ќе живееме, како што сме живеели со некои други болести. Беше шок на почеток, не само за нас, туку за целиот свет, заради тоа што беше нова болест. Потребаше да на некој начин ги реорганизираме болниците, што сега веќе е направено. Така да во таа смисла, се што значи нормален живот, нормално функционирање со овие превентивни мерки, ќе може и ќе треба да се направи, заради тоа што тоа ќе биде нашиот живот во иднина. Да, но еве сега ако се отварат кафулиња, ресторани, најверојатно не може да има изговор дека нема можности да се одржат изборите. Зборувам сега од здравствени причини. Прво, дозволете тука да кажам дека апсолутно ниту една мерка до сега не беше димензионирана така да одговара или да не одговара на одржување или неодржување на избори. Добро, ама еве ги димензионираме мерките, паралели ги правам. До сега политика да имаше политичарите, имаа дебате за тоа дали има можности, нема можности, па се даваше аргумент здравствениот момент. Во случај кога имаме отвореност, кога ќе имаме простори каде што ќе бидат повеќе луѓе, значи помали простори, кафулиња, ресторани, шопинг молови и сето тоа поред, значи можно е да се одржат и избори, нели? Се што ќе значи процес во кој што, без разлика кој, луѓето или организаторите ќе се придржуваат до превентивните мерки, може да се прави. Сега, например, функционираат автошколите. Еве ќе функционираат ресторантите, функционираат други овој објекти, субјекти економски и така натаму, кои што ние не сме ги затвориле. И сега се почитуваат протоколите. Колку се почитуваат, толку се посигурни граѓаните кои што се или на работното место, или ќе бидат утре во угостителските објекти. Ние мора да прифатиме дека со вирусот мора да живееме, тоа е тука, меѓу нас, нема да исчезне. Ќе исчезне тогаш кога ќе, односно ќе имаме поефикасни средства за борба кога се кога стигне вакцината. Меѓутоа сега се што значи постепена нормализација на животот, ние мора тоа да го прифатиме и да го правиме многу многу внимателно. Еве подиректно повторно ќе ве прашам, според податоците и сите сознание што вие ги имате, дали е можно да се одржат изборите во Македонија во наредниот период? Со придружување до мерките, препораките, протоколите кои што на барање на председателот ги даде комисијата за заразни болести, апсолутно да. Тоа не се мерки кои што се димензионирани само за избори, тоа се мерки кои што сега секаде се имплементираат. Да се одржува дистанцата, да се носат заштитни маски, да се прави дезинфекција на рацете. Се што значи добро придржување организација кон нови мерки, секаде дава резултат. Ние не видовме ниту еден заразен во, например, маркет до сега, кај што луѓето се придржуваа до ова. Видовме заразени во место кој што беа отворени, кој што луѓето не се придржуваа до превентивните мерки. Повторно ќе кажем, ова ќе биде нашиот нова реалност. Обществените процеси мора да продолжат, граѓаните мора да се свесни дека мора да се придржуваат до превентивните овој мерки. Во овој контекст, значи дека сега датумот зависи од политичка одлука? Апсолутно, ние ги дадовме протоколите здравствени, не се ништо овој специјално димензионирани за изборен процес или за нешто друго, се тоа што значи ова што го зборуваме до сега. Добро, и еве во овој контекст да опишиме, ако бидејќи идејата е да нема стравови, луѓето да не одат на гласање. Друг аргумент за тоа што се даваше до сега е дали луѓето стварно ќе одат во гласачко место. На гласачко место. Како ќе изгледа тоа гласачко место според протоколите? Ке може ли да опишете? Во протоколот се вели дека мора да се одржува дистанцата, дека мора да се дезинфицираат рацете пред овој влегување, дека сите мора да носат заштитни маски, дека мора да се чека на дистанца од метар и пол до два. Еве, како што гледате, апсолутно ништо ново во однос на тоа што сега значи влегување во некој друг затворен објект. Да на затворено задолжително заради таму кај што не може да се одржува дистанца, се носи маска, се дезинфицира рација, се чека на тоа расстојание. Се дадува примери, на пример дека има школи или други институции каде што просториите се помали.
Најверојатно ако изборите се одржат во летен период, можно ли ова да се организира и надвор во надворешни простори за да се пазат овие? Тоа е веќе работа на Државната изборна комисија. Но зборувам според протоколите, нели што ги опишавте. Секадека што може да се избегне ситуација да евентуално има некоја поголема конгестија на луѓе, апсолутно треба да се направи тоа. Меѓутоа и за такви мали простори има такви протоколи. Не е нешто што и сега како протокол или препорака не постои. Добро, на крај сакам да ве прашам за вас лично, дали ќе бидете уште дел од политиката? Добро, јас сум сега целосно посветен на оваа светска здравствена криза. Мора да кажам дека сум многу задоволен како реагиравме, како се координиравме, како одговорија здравствените работници, како покажа дека се едни од клучните фактори во општеството. Сега само тоа се виде. Заради тоа што здравствениот систем е еден од столбовите на нашата држава. Исто така сум задоволен што се покажа дека беше добро, што на тој начин ги планиравме и инвестициите во здравството, пред се во луѓето. Ние не стигнавме да ги испромовираме поголемите плати заради тоа што почна овој проблем со пандемијата. Но мислам дека навистина добро одговоривме и дека покажавме дека имаме и капацитет, и знаење, и дека навистина сме овој на висина на задачата. Добро, ова е до сега. Има критики. Не сите мислат дека добро сте ја направиле работата. Што ќе кажете за критичарите? Добро, критики секогаш има. Критичарите овој се секогаш добредојдени кога може да аргументираат или контрааргументираат, а критиките кои што не се издржани, кои што се кажани само така, едноставно не ги низиме во предвид. Но, апсолутно, отворени да слушнеме било каква критика за која што има некаква аргументација. Заради тоа што критиките и нас не прават подобри. Од сите критики може нешто да научиме, да нешто имплементираме во нашиот систем, така да таа отвореност, таа отворена комуникација, и еве конкретно овој пример со оваа здравствена криза, начинот на кој што не само ја изменаджиравме, туку и искомунициравме, мислам дека покаже и докажа дека сме навистина отворени за било што. Но сепак не одговоривте директно. Дали се гледате во политиката? Добро, овој мислам после дека после оваа ситуација може би се најдовте во оваа позиција не сакајќи со оваа пандемија, бидејќи стварно беше нешто што никој не можеше да ја предвиди, но после се што се случи и целата ситуација, се гледате ли себе си во политиката понатаму? За оваа пандемија не спреми епидемијата на морбили пред една година. А во однос на идните планови, јас сум целосно фокусиран сега на овој проблем, па ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Значи, нема да одговорите директно до да или не? Па мислам дека апсолутно човек генерално, не само во однос на политиката, овој мора да ги има сите опции отворени. Добро, може би не ви дале уште опции, па ајде ќе почекаме. Сепак за крај мислам дека најголемиот предизвик е тоа што има голема недоверба кон вирусот, а не се гледа ризикот. Најверојатно може би и ова следниот предизвик како да ги убедиме граѓаните да ги спроведат сите овие мерки. Во неколку наврати имаше новинарски истории од болниците. Навистина, тие ситуации, тие приказни кои што доаѓаат од таму, може би требаше малку повеќе да ги прикажеме за јавноста, се доказ дека станува за многу сериозна болест, од која што од типот на клиничката слика зависи дали ќе се преживе. Еве во овој контекст, луѓето има недоверба бидејќи повеќето тие што сме ги слушнале или на анкети викаат дека не познаваме никого што е заразен или заболен со ова болест. Пред некој ден вестникот во еден вестник во Соединетите Американски држави првата страница ја имаше со имињата и презимиња на сите починати. Дали треба да се направи такво нешто за да се убедат луѓето? Јас искрено се надам дека овие луѓе и понатаму ќе останат така да не познаваат некој заболен, меѓутоа многу семејства ги загубија своите најблиски. Оваа болест воопшто не е шал. Добро, ви благодарам многу. И ште права министри и Шандеци Звенко Филипче, Надитен Кур, пресупозоја се доткет лет симе, пар масат, рез ситуата с метецилин јетојен, пор сигуриш дукеден еден јер
mesajet e fuqishme se sëmundja është serioze dhe virusi është prezent. Deri në programin e radhës, nga unë Azim Rashidi, miru pafshim. Thank you.